Здружението на пензионери за Штип и Карбинци избра нов претседател. На местото на сега покојниот Михаил Василев доаѓа Александар Захариев. У сабота на 18-ти, собранието на Здружението на пензионери Штип и Карбинци донесе одлука, практички еден глас против, два воздржани и 30 беа за, што значи едногласно. Без обзир кој како гласа, ја и се заблагодарив на вниманието и на укажаното поверење. За понатаму, мораме, јас и нагласив на собранието, од денеска па натаму, тоест од 18-ти, сабота, па натаму мораме да ги консолидираме редовето, да имаме дружење добро, да имаме разбирање, да нема, мислам, разидување, да сите заедно учествуваме у понатамошната работа на Здружението. Здружението на пензионери за Штип и Карбинци активностите во идниот период ќе ги насочи кон доизградба на домот на пензионери, но исто така ќе се реализираат сите планирани активности според програмата на Здружението. Домот, кој ни е предимство и обсесија на сите пензионери од Штип и Карбинци, се интересираат до каде е со домот во изградба. Домот во изградба практички стагнираше скоро една година ради некои си формалности. Тие формалности веќе се завршија, што значи натаму на нас ни останува да се мобилизираме, да малку и штедиме, како би ги удоволиле потребите на нашите пензионери. Рачунаме у најскоро време, што е могуче и тоа, мораме да тражиме помош од институциите, што значи, после изборите ќе се бидеме у акција, како и што да наставиме и да го домот завршиме. Штипските пензионери ќе бидат домаќини и на спортските регионални пензионерски игри, кои ќе треба да се реализираат некаде април идната година. Инаку, штипските пензионери редовно ќе ги организираат како дружењата, така и натпреварите за пензионерите кои пеат во хорови.